имаме уште еден прилог за вас, со оглед на тоа дека ни пристигнува летото, барем ни пристигнува, иако сѐ уште овие студени денови не ни навестуваат на некои летни денови. Овој период од годината е навистина студено за разлика од претходните години, но како и да е, мораме да бидеме подготвени за сонцето и изложувањето од сончевите зраци. Со многу внимание треба секогаш да пристапуваме кон негата на нашата кожа, особено на лицето и на изложените делови од телото кои што се најчесто на сонце, а тоа се дланките, кои што можат да направат хиперпигментација од сончевите зраци, од преголемата изложеност на сонце. Сепак тука се и некои други фактори кои што допринесуваат до појава на хиперпигментација. Имавме можност да присуствуваме на презентација и на промоција на новата иновативна Еуцерин колекција Антипигмент, која што во продолжение пренесуваме за гледачите на Македонија денес, да одблизу и вие се запознаете со можностите на оваа колекција. Потоа се враќаме во студиото и имаме за вас уште една интересна тема. Бидете заедно со нас. Пред голем број на доктори, дерматолози, фармацевти и новинари, медицинската козметика Еуцерин официјално ја представи новата високо иновативна колекција Еуцерин Антипигмент, наменета за нега на кожа склона кон хиперпигментација. Според доктор Соња Петрушевска, медицински претставник на Баерсдорф во Македонија, сите типови на кожа може да бидат подложни на хиперпигментација, состојба при која се појавуваат темни дамки и флеки, првенствено на лицето, дланките и надлактиците, и која може да предизвика значајни непријатности. А причинители за појава на хиперпигментацијата се подолгата изложеност на сонце, стареењето на кожата, како и хормоналните промени. Развојот на антипигмент линијата започна пред 10 години, кога за прв пат во историјата на човештвото научниците од Еуцерин успеа да го добијат во стабилна состојба човечкиот ензим тирозиназа, одговорен за создавање на пигментот во кожата. Научниците од Баерсдорф започнаа едни големи истражувања со цел да најдат решенија за овој проблем. Првиот голем исчекор беше направен пред десетина години, кога успеа да го добијат во стабилна состојба човечкиот ензим тирозиназа. Тоа е ензимот кој што е одговорен за пигментирање на кожата. И тоа беше многу значајно, бидејќи до неговото откривање сите испитувања беа правени на печурки кои што пигментираат слично како човечката кожа. Потоа беа направени испитувања на повеќе од 50.000 состојки и најдена една нова состојка, наречена тиамидол, која што делува поефикасно од сѐ друго што досега е познато за третман на хиперпигментација. Следуваше имплементирање на новата состојка тиамидол во четири производи од новата линија на Еуцерин Антипигмент за третман на хиперпигментација, и понатака следуваа клиничките тестирања, кои што апсолутно ја докажаа безбедноста на производите и нивната ефикасност во однос на кожа која што е засегната со хиперпигментација. Клиничките студии покажаа дека првите видливи резултати се гледаат само после две недели редовно нанесување на производите и понатака, како оди времето, резултатите се сѐ подобри и подобри. И врз основа на тие клинички студии се потврди дека производите можат да ги користат сите луѓе засегнати со овој проблем, како што се бремените жени, жените во климактериум, младите кои што имаат резидуални хиперпигментации после лекување на акни и слично. Сите производи се докажано ефективни и во исто време лесни за користење. Со секојдневна употреба, ефектите континуирано се подобруваат. Производите кои содржат тиамидол можат да бидат употребувани максимум четири пати на ден.